Согласно програмата за комунално уредување на населените места, општина Зрновци деновиве ќе пристапи кон изградба на фекална канализација за населеното место Мородвис, а со финансиски средства од швајцарската влада ќе гради два моста на Видовишка река, неопходни за потребите на населението од овој крај. За овие комунални зафати, како и за проектот за изградба на парково зеленило во населените места во општината, градоначалникот Блаже Станков истакнува. Во моментот работиме и на асфалтирање на неколку улици. Се работи за улица Генерал Апостолски, улица Филе Ристов. Тоа е улица која што води во правец на црквата, со обзир на тоа што оваа улица исто беше асфалтирана од поодамна, се работи за специфична улица, специфичен терен, конфигурацијата е поприлично стрмна, така да дојде поприлично и оштетена истата улица. Со изградбата на улицата предвидовме и атмосферска канализација. На четири места, значи, ќе бидат поставени атмосферски канализации, кои што сите овие налети на вода при услови на дожд ќе бидат сопрени. Финансиската конструкција за асфалтирање на овие две улици е 1 милион и 400 илјади денари. Овие средства се преку буџетот на општината, кој што редовно општината ги инвестира во текот на една година. Значи, се работи за асфалтирање на улици, крпење на дупки и одржавање на улиците. Инаку, општина Зрновци за утре планира асфалтирање на две улици во населеното место Зрновци, на кои во изминативе неколку дена се работеше на прифаќањето на атмосферската вода и на расчистување на теренот за асфалтирање.